podcastu su moji te evropski kolegi od Regionot I od Brisel. Gledkata I spokojstvo to, što ni ga ponudi najstaro to ezero v Evropa, ni pomogna da go pronajdeme najdobriot način za iskoristuvanje na evropskite fondovi za razvoj na Regionot. We are working in this beautiful setting, discussing with my colleagues how to improve the help we provide to the countries in the Western Balkans in their preparations to become member states of the European Union. Вашата земја повторно станува зборно место. Минатата недела, комесарката Булц дојде за да ја потврди посветеността на Европската Унија на железничкото и патно поврзување и инфраструктура. За време на нејзината посета се отвори првата станица за напојување на електрични возила. Комесарката ги охрабри партнерите да воведат дигитализација на транспортот, која во Европа предизвика вистинска револуција. Во Скопје дојда и повеќе од стотина најголеми бизнис лидери од регионот за самит 100. Тие разговараа со премиерите од регионот за начините како владите може да ги зајакнат трговските врски и бизнис соработката.